Вечерва во 19:40 во терминот што сами го побаравте. Мамо, добив стипендија. Жити Бога! Ај! Детето е моје, нели? Збори. Кажи ми ја вистината, тоа дете дали е моје или не е, толку едноставно. Застани! Стој! Застани! Е, полека! Ама што правиш? Што правиш? Пушти ме! Пушти ме! Пуштите ме! Е! Името ѝ било Ханде. На 35 годишна возраст. Човекот што ја убила Јилма Скочери. Мамо, што правиш надвор, доцна? Кирас ја нема. Уживајте во нова епизода. Полека малку. Кое? Полиција. Што се случува, мамо? Полиција. Ја однесоа Кирас. Што? Три момци ја зедоа. Мајка, вечерва во 19:40.